Синоќи во Кочани беа прогласени најдобрите во спортот за 2024 година. Каратистот Филип Стојанов е избран за спортист на Кочани за претходната година. Тој минатата сезона учествуваше на државно, балканско и светско првенство. Пред се, голема благодарност на општина Кочани и Асоциацијата за избор на спортист на годината. Доста значи за повише работа, поголеми успеси кои се доста, кои има доста голема цел оваа година, 2025. Пред предстојаното Европско првенство, што ќе се одржи следната недела. Најдобриот спортист на Кочани ќе учествува и на Европско првенство, а подготовките веќе се во самиот финиш. Јасно е поставена целта, одиме на медал. Се надеваме на најдобро можно ниво да ја претставиме нашата општина, нашата држава и ќе им биде чест. Подготовките траат веќе од месец јули, како што реков, имаше доста пополнена агенда, бевме на светското првенство, потоа одма на Балканското првенство и беше државното првенство, после немаше паузи, директно траеше подготовката за Европско првенство, кое Второто место го освои Мартин Андов од клубот за гимнастички спортови Кочани, а пак третото место и припадна на Наталија Карова од карате клубот Кочани. За најдобар тренер беше прогласен Зоран Серебренов од боречкиот клуб Спартак. Голема чест и задоволство ми е што добив оваа награда. Од големо значење ми е. Сакам во оваа прилика да се заблагодарам на сите луѓе од клубот што веруваа во мене, исто така и на спортистите. И оваа награда нека биде стимул и за нив за уште понапорно да работиме и за поголеми успеси. За борењето секако доаѓаат подобри денови, на добар пат сме оваа година, со сигурност поголеми успеси и од Европско првенство. За најдобар спортски работник беше прогласен Столе Тошев.